večer, dragi moji gledači, моторџи и моторџики, добро дојдовте во третата епизода на Мотокаст. Како и во секоја епизода, и во оваа ќе имаме гости во студиото и онлайн гости, а понатаму се ќе се трудиме да имаме и снимки и посети на различни настани, случувања во Македонија и во регионот. Како и минатите епизоди, во Мотокаст обработуваме теми што се интересни за мотосветот, за мотокултурата и се обидуваме да ја промовираме мотокултурата и да придонесеме кон креирање на еден безбеден и модерен мотосвет. Како тема на оваа емисија, обравме една многу интересна тема, за некој контроверзна, за некој нормална, ќе го видиме тоа со вас. А не потигна на оваа тема да размислуваме, многу често поставуваните прашања и коментари во однос на тоа дали светот, мотосветот или светот на моторџиите е машки свет или е свет на сите? Дали жените можат да возат мотори? Дали жените се слаби возачи, не знаат да возат? Или се физички слаби па не можат да држат еден мотор кој што е многу тежок? И секако тоа прашања и коментари што произлегуваат, тие не знаат да возат. Па дури имаше еден коментар што го слушнав, многу интересен. Вели, тоа беше последното нешто што го имавме ние мажите и тоа не го украдува. Жените моторџии. Така што на темата жени моторџии или жени байкерки, вечерва ќе зборуваме со нашите гости, Тијана, од која ни доаѓа од Србија. Здраво, Тијана. Здраво. Добро вече, слободно представи се. Ја сум Тијана Губеринић-Жикић, председница Друштво мотоциклисткиња Србије и возим мотоцикл већ неких па преко 10 година и иначе радим у моторадњи, мислим, радим послове везане за моторе, тако да ето, радујем се што ћу моћи да причам на ову тему са вама. Анастасија, добро вечер. Добро вечер. Анастасија е моторџика, ќе оставам сама да се представи, да каже нешто повеќе за себе. Добро, Анастасија Тучевска од Скопје, љубител на мотокултурата и на моторите више над 5-16 години, а сериозно во, да речеме, со сериозни мотори, или поголеми, во последните 3 години. Да, и чест ми е што сум дел од оваа емисија. Епа, кога спомна веќе 5-16 години веќе, нема прашување колку години имаш, дама не се прашува тоа, ама ќе те прашам како дојде до тој момент да ти станеш моторџика, байгерка? Од каде таква идеја? Па искрено не знам, со моторите мојата филозофија или ги сакаш или ги некаш, не сум сретнала луѓе у средина, нема сива зона, така што, мислам, сеако може тоа се нарече моторжество, ама верувам дека да, уште на 11 години зевавме една фамилиарна кинеска веспа, па уште ја возавме сите, јас, мајка ми, татко ми, брат ми, и, да речеме, уште од тогаш така некако ми стана интересен светот на две тракала, после тоа земав едно мало чопарче, 125-ка, киве и кинеско, и што уште поинтересно, меѓутоа, нели, ограничува кубикажата и можноста за возење, далечноста на дестинациите што можеш да ги поминеш со толкав мотоцикл, и така, понатаму, нели, се почнав да барам љубители од мотокултурата, некои со кои што можеме да патуваме, со кои што можеме да возиме заедно, што ќе ми помогнат во избор на мотор. Би така натаму, член сум на мотоклубот Вепар од Скопје, што исто така нема ограничување во однос на машки и женски, така што супер си бев прифатена таму. Меѓутоа тоа е, мислам дека на крат на денот се сведува на или ги сакаш или ги некаш, некоја фабричка работа. Така. Ако сега гледаш од оваа дистанца, што е на што те држи да бидеш во мотосветот? Зошто? Па искрено не знам, слободата, што ја чувствуваш додека возиш, она разнесување на мисли, нели, живееме 21 век, каде што се повеќе информации и податоци постојат и сме презатрупани од, нели, стрес и се тоа. Така што таа слобода, да речеме, во текот на возењето, нели, уживањето на тоа не е само стигање на дестинација, уживање на плажа или на планина или на било што, туку само буквално откачувањето на две трека, моментот кој ќе тргнеш, тој момент каде што буквално се разлетуваат мислите, да, и се смирува душата. Да. Значи, во тоа е исто, да, исто. Да, да, ако сум ја мажа ти жена, исто е. Тијана, како е дошло до тога да ти постанеш байкерка и да се уклучиш у мотосвет и ево останеш толико година? Ја немам никогу породици кој вози моторе. Јас сам почела да се дружим
sa ljudima koji voze motore, da ne pričam sad celu priču, dosta puta sam je i pričala u medijima. Negde su moji roditelji prepoznali da ću ja ostati u svetu motora i nisu želeli da budem suvozač, tako da su jako brzo odlučili da mi kupe moj prvi motor. Isto sam počela od 125-ice, isto je bio Kiwi, i već dalje stvari su išle svojim tokom, išle su veće kubikaže. Dobro. Anastasija, da li ima nekoja žena vo motosvetot, žena motorđija, što tebe te inspirirala? Ne. Iskreno ne ni poznava mnogo. Mislim, drago mi je ti, Ana, još što zapoznam, što smo počeli od ist motor. Мислам, како така полека навлегува, нели, ги запознаваш што по мотособири, што на патувања и така натаму, така што, мислам, секојаш убаво да се види, нели, други девојки моторџики што патуваат и што, ете, се охрабруваат, нели, ке речеме на таа самосталност на пат на две тркала, ама не дека нешто, некоја посебно предходно ми ме инспирира. А, Тијана, колку е по тебе важна заступена жена или присутност жена у мотосвету? Evo, zbog druženja pomenula Anastasija. Mi nemamo tačnu informaciju koliko žena ima u motosvetu i mnogo mi je drago što mi se čini da su žene sve više otvorene, da se druže međusobno i da se okupljaju, pričaju, jer čini mi se da je ranije dosta bilo to nekako da su se žene držale dok ih je bilo manje nekako po strani, a sad već to, mislim, se menja cela ta priča, više su usmerene jedne ka drugima nego pre. Ja znam da u Srbiji prema nekim našim grupama sigurno ima preko 200 žena koje voze motore. Ti, kako si pomenula na početku kad si se predstavila, pomenula si da si predsjednica asocijacije motociklistkinja u Srbiji, je li tako? Da, društva motociklistkinja Srbije, to nije nikakav klub, mada u Srbiji postoje ženski motoklubovi, neki od njih imaju zaista jako dugu tradiciju. Ovo je jednostavno udruženje koje može administrativno da stane iza nekih ženskih organizacija kao što je bila Svetska ženska motoštafeta koja je prošla kroz svet pa i kroz Srbiju i Makedoniju 2019. godine, ili naše Mad Moto avanture za devojke, ili možda neke buduće štafete ili vožnje koje će biti samo za žene ili mešovita, već vidit ćemo. Tako. A kako bi opisala zajednicu, motozajednicu ili zajednicu motorđija, kako je ti vidiš kao žena? Kako, koliko se družite sa drugim, sa muškarcima, ženama, da li idete zajedno na putovanjima i sa muškarcima ili samo se žene zajedno vozite, kako izgleda to? Mislim da je to dosta individualno. Neke žene vole da se voze samo sa svojim drugaricama, neke žene voze isključivo sa svojim muškim društvom. Ja volim da se vozim i sa mojim drugaricama, volim da vozim i sa mojom muškom ekipom. Svi u motosvetu koje sam upoznala su zaista puni podrške, mislim, sigurno ima nekih izuzetaka, ali većinski nas spaja ta jedna ljubav, jedna strast i lepo se slažemo nevezano za pol, uzrast, edukaciju, neke životne navike, jednostavno imamo tu neku sponu koja nas vezuje, stvarno nikad nije bilo problema nevezano za pol. Kod nas, recimo, evo kao primer, u mom klubu No Limit, mi imamo dve članice, dve žene, kod nas je otvoreno, kao što je Anastasija pomenula u njihovom klubu, koje voze, jedna od njih je sada van države i ne vozi sa nama trenutno, službeno, ali uglavnom imamo dve žene. I ono što je za mene interesantno bilo, kako sam primetio, kako se svi mi ponašamo kao da oni putuju sa nama. To nekako, nekoliko puta sad to na početku bilo je, za mene je interesantno da primetim kako se svi zaštitnički ponašamo, kako ako je više ljudi ili na motoreli, recimo kad smo vozili, to su 300, 400, 500 motora, mi svi oko njih se postavimo da ih zaštitimo na neki način. Je li to normalno? Je li se to dešava i drugi put ili smo mi nešto preterivali? Jesmo mi mislili da će da ih neko ugrozi, pa ima budala koje brzo voze, pa koji će da im popreće put? Je li se to dešava i kod vas kad vozite sa muškarcima ili ne? U principu mene paze i koliko imam iskustva ovo, dosta smo zaštićene, da, i uglavnom su svi džentlmeni, ali s obzirom da ja baš nemam previše klubskog iskustva, možda to Anastasija može bolje da odgovori. E pa, eto isto to prašanje, Anastasija, kon tebe. Ja s toj iskustvo ga imam i mene na početak kad mi beše normalno da kada treba tako da se odnesuvame, no posle to razmislio dali može bi
претеруваме во тоа, тој заштитнички однос, може би не треба така да биде. Еве, како ти се чувствуваш? Дали така ти се случува и тебе или како изгледа? Искрено мислам дека малку претерувате. Јас немам такво искуство. Мислам, на почеток, кога дојдов во клубот, да, беа може би малку позаштитнички од аспект, дека немав искуство во возење во група и некој, мислам, тазе, нов возач на мотор во тој аспект, меѓутоа понатака више бев како брат. Како брат. Добро, ова беше добро. Добро. Дали кога влегуваше во мотосветот, значи збориме сега за клубски вожњи, нели групи вожњи во група, дали имало одредени предрасуди, стереотипи од другите кон тебе? Дали си почувствувала? Искрено не, никогаш немам прочувствувано такво. Мислам, баш нашите моји клубски пријатели сите беа фантастични, никаква дискриминација во однос на женско, ако ништо друго, дури онака повеќе охрабрување ми давале кога сме возеле, се зезеле, кога сум била повеќе похрабра и од некои машки и така натаму, така што во ниден момент немам прочувствувано такво нешто, па дури и од други, да речеме, од други клубови, по собири и така натаму, само максимално почит. Значи односот на мажите во мотосветот кон вас се прилично нормален, да. Так. Супер, бидејќи тоа беше едно од прашањата што јас го имам добиено во разговор со една жена, сакам да возам мотор, ама јас мислам дека не припаѓам во тој свет. Јас се обидов да објаснам дека не е така, да. Дека не е така, ама нели, треба да можеби од жена да слушнат, нели? Да. Дали е така или не е така? Дали Тиена, повезано со овим, дали се дешава или дали се десило неки уникатни или неки изазов на путувањима каде сте ишли само због тоа што си жена? Нешто ти е фалило, нешто не било како треба у том смислу, да се сетила да е мушкарац био, лакше би било? У принципу немам никакви проблема, ми се владавамо пут исто као и момци. Ali recimo jedan problem o kome se uopšte ne priča je nedostatak higijenskih proizvoda za žene na benzinskim stanicama, tako je bar u Srbiji. Tako da ako dođe do toga da nam pritrebaju, mi jednostavno to ne možemo da nabavimo tek tako, a ako smo opet u nekoj mešovitoj grupnoj vožnji, onda bi to značilo da cela ekipa mora da traži neku prodavnicu u market drugstore u kome ima tih stvari, a one su zapravo nama osnovne potrebštine. Dobro, ali to vam otežava put u stvari? Не само тебе, него и целој групи. Значи да, тоа ми било следеќе питање, или добро е што си почела, ево. Значи шта би, ево, као жена, јер нама мушкарците може да ни е лакше, али е, веројатно су услови едноставнији, може да нам набориш отприлика шта у смислу потреба има една жена кад крене на пут, ево, на мототуру. У смислу да, мислам, логистички да мора се мисли на тоа, едноставно. Доста е индивидуално за какав смештај ќе се луѓе определити, као и колико ќе ствари да носе, каква ќе динамика путовања бити. Мислам да ту нешто нема велики разлики измеѓу жена и мушкараца. Нама дефинитивно чист тоалет значи, опет кажем, ти неки хигиенски разлози. Осим тога, заиста мислим да е то сасвим индивидуално и да група едноставно треба сама да договори те неки финеси. Нема ту неких посебних захтева, едноставно само се одреди динамика групи. Анастасија, јас овие прашања ги поставувам бидејќи имам сопруга и се возиме заедно на мотор и патуваме и нели одиме на одмор и било каде. И има ситуации кога ќе стигнеме на некоја бензинска. Прво јас одам до тоалета, знам да се вратам пуно пати, да кажам, не е овде за тебе, да бараме друга бензинска. Затоа и вакви прашања поставувам, бидејќи едноставно да знаеме дали треба да, кога се планира една мототура и одиме група мешана, кај што има и мажи и жени, на што треба да обрнеме внимание при планирањето. За да знаеме каде застануваме, каде правиме пауза, на кратко мишлата, каде преспиваме. Може ли од твој аспект да не го објасниш ова? Не знам дали сум правиот човек да го праша тоа прашање. Како се прави? Јас лично како Тијана мислам
сум прилично флексибилна, а баш го имаме правено муабетот и во клуб неколку пати, и од аспект на дали да се спие по кампови или во хотели или Airbnb или што и да е слично. Викам, нема да лажам, значи јас сум човек што сака комфорт, нормално, предпоставам секој од вас би избрал да спие нели во кревет и да има туш кабина ако постои опција. Баш кај што нели камповите денешно време се наплаќаат и така натаму, така што таа разлика што можеби би ја добил финансиски не е више толку значителна. Меѓутоа сум многу прилагодлива, така што мислам можам да спием на трева, можам да идам било каде во веце, значи немам никаков проблем. Добро, тука се согласуваме, јас не сакам кампови, сакам хотелска или мотелска соба, да имам туш, да имам сите услови, така да значи тоа нема врска со машко-женско. Да, апсолутно. Така што тоа е индивидуално е. Една работа што мене ми фали е некој од моите сопатници да научат да прават плетенки. Бидејќи јас им правам на сите машки во клуб со полуги коси, никој не знае на мене ми направи најзгодно нешто за подкатика. Значи ќе организираме курс за правење на плетенки. Да, апсолутно. Договорено. Во однос на ние скоро на секоја емисија, секој епизода прашуваме и поставуваме прашања околу безбедноста. Каква треба да, на што треба да обрнеме внимание во однос на безбедноста кога планираме на мото патување? Што се мора да имаме со себе? Односно, еве, што ти се имаш со себе за да што повеќе направиш да се заштитиш своето здравје и... Па нормално соодветна опрема, значи не станува збор тука кацига. Каква опрема? Кацига, јакна, соодветна суштитници, панталони, ако некој знаеме у фармерке да возиме, или ако е жешко. Чизми, дефинитивно, пошто обични чизми знаат да се излизгаат на уљена, бензинска и така натаму, нели, шљунак по пат. Тоа е основно, дождовно дело исто за дожд, нели, ако е, нема соодветно убаво време, ракавици. Се сите други работи се додатоци, значи GPS, Bluetooth, микрофони, комуникација, сите тие работи се она nice to have, ама не се must have, значи соодветна опрема би било ова основно што мора се носи. Исто така ние кога патуваме носиме основен алат, да речеме што нешто ако би се случило како се пукне гума да може да се затвори колку да можеш да стигнеш до вулканизер, одредени штрафцигери, рачвасти клучеви и така натаму, значи. Се носиш тоа? Да, значи, да, браво. Она основно не нешто колку за да се, можеш јас се попирам на моите другари од клубот. Па добро, да, во принцип кога сме група, нели, носиме така. Заеднички алат, да. А во однос на моторот, што е оно што проверуваш нешто, правиш нешто пред патување? Па обовезно улје, филтри, мислам тоа да е све сменето, улје, филтр за воздух, кучинците дали се во ред, гумите, или да не се потрошени, да се сменети, надувани колку што треба. Тоа би рекла дека е основно на предтргање на пати. Обично правам голем сервис околу пред почеток на сезона, значи март, и так. После тоа вообичаено извозуваме околу 10.000 километри во текот на сезона, па нели, на следната година пак повторно, гуми се менјаат секоја година и тоа е тоа. Так. Тијана, у односу на одржавање мотора због безбедности, што би препоручила, ево, шта радиш ти кад треба да кренеш на пут и што би препоручила свака жени байкерки која треба да иде на пут? Шта треба да уради да буде сигурно да ќе биде безбедна на пут? Пре свега, што се тиче неких оно основних припрема невезано за мотоцикл, увек е згодно проверити где се иде, да унапред евентуално букирати смешта и тако неки ствари. Што се самог мотоцикла тиче, наравно, ту се ради оно визуелна провера, провера шафова, се зависи митим да ли е оно нов мотоцикл, стари мотоцикл. Ако се мотор редовно држава, нема ту сад неких опет посебних припрема, набавка алата је окей ствар и да се науче неке основне ствари, не зато што сматрам да свако ко вози мотор треба да буде механичар, али једноставно неке ситне стварчице да једноставно могу да се препознају неки основни кварови и да онда на основу тога може да се адекватно реагује, да не би дошло до неке панике или ко зна чега. Pomenula je Anastasija da nosi za čepovanje guma, ima sjajnih sprejeva koji se promućkaju i napuni se guma, oni malo zaptiju te rupe, naduju gumu, tako da je to isto super opcija, ne zauzima previše mesta. Odličan sovet. A reci mi, kako se vozi kad idete na put? Koliko brzo vozite? Kako izgleda to kad idete u grupi ili sama ti kad ideš? Koliko ide motor? 200, 250? Kako ide to? Nikad preko ograničenja. Nikad? Nikad. Bravo.
Браво, добар одговор, добар одговор. Одлично. Анастасија, имам за тебе посебно прашање. Кажи ми, што би споделила со нас од еве твоите мото авантури? Многу има. Ајде последната. Што ќе ни раскажеш? Може каде последните беше, две. Беше? Може последните две. Добро, да. Последните две се од оваа сезона. Првата почнав беше во април, средина добре. На април, бевме за Тунис. Од тука, од овде бевме јас и уште еден пријател од клубот и пет италијани. Значи турата беше со брод до Бари, таму се сретнавме со нив. Тука раскажи ни како изгледаше, до кај одете? Значи од овде тргнавме до Италија прво со брод Драч Бари, таму се сретнавме со нив и следниот ден фативме брод од Салерно до Тунис до градот. И таму ни почна фактички цела тура преку цела држава. Секој ден бевме на различен град, значи секој ден беше возење. Тоа за мене лично беше прво искуство, бидејќи претходно кога сме иделе, сме возеле да речеме поголемо чанк, па ќе застанеме, ќе преспиеме 2-3 дена и така натаму. Беше буквално секој ден распакување, пакување, товарење, возење. По колку километри дневно поминувавте? Па генерално, значи првиот ден имаше 480 километри. Понатака како, нели, се зголемува деновите, се намалуваше метражата, што е у принцип добра пракса за правење на тури, бидејќи нели првиот ден си поеуфоричен, повеќе енергија имаш и можеш поише да извозиш, тоаш бевме 2,5 сата спиени. Шест савајле станавме, ужасни услови, значи на веци, на така натаму смештајот не постоеше, па баравме друг. Претходно 30 сати, 23 сати на брод, така што баш бев понапретепани, ја ги извозевме 480 км онака. Два здива. Се во Тунис, да, да кажеш првиот ден, така? Да, од Тунис до Габе, смислено, како се викаше местото, со застанување по пат, нели, пропратно на некои знаменитости, интересни места да ги развијаме. Имавте некој водич таму, нешто? Не, имавме еден од пријателите од Италија, што ни се, он имал претходни дено, пред 10 години, ама возале повеќе северниот дел од државата, ние се бевме скроз до југот, значи баш до Сахара, до пустината. Таа што беше малце различно. Да, имаше и таму искуство. Тоа беше, да речеме така, интересно искуство, тој аспект заради промената на средина секој ден и буквално секоја вечер стигаш во 8 саат, една пиечка вечера, легнуваш со бајле, стануваш па на мотор и тоа беше секој ден. А добро, те прашам, бевте во април? Да. Но таму е Сахара, значи претпоставувам дека пак е на 40. Не, супер беше. Температурата беше идеална, значи кога би сидело да речеме, по топли краишта се препорачува април или октомври евентуално, бидејќи после станува доста топло. А со комплетна мото опрема, со све на себе? Со себе, да. Браво. Сум браво. Супер беше температурата. Дури имаше еден ден дошт што не врнало задни 10 години. Истиот ден имаше ветер доста така силен и мала мини песочна бура. Баш кога влеговме во Сахарата, што беше прилично забавен ден. И што се случи? Па имавме мала незгода, јас се лизнав на песок и паднав, сам не беше ништо страшно, не возевме поише од 40, нешто така. Меѓутоа беше цел асфалт покриен со песок. И многу клизаат гумите на песокот, сега каде што има помалце, нели ќе избегнеш, ќе спуштиш брзина и така натаму. Ама имаше еден дел баш онака се улетавме у него, ми клизна три пати моторот, го задржав и четвртиот пат отиде на, мислам, 30 сантима песок дека имаше таму, викам готово, тука паѓам одма. Ништо паднав, ништо страшно не беше. Побарав помош да го подкренат, пошто беше некако обратно паднат моторот, можев многата да изведам, ама со смење, мислам, така, пројде се. Е, баш, викам, немаше повреди? Немаше ништо. Мислам, повеќе модрици сум си правила низ дома под маси, што се чукам, така што. Ништо страшно. Уште еднаш, зашто треба, нели, соодветна опрема. Малце ме е криво што камерата имав изгасена баш една минута пред падот и камашка беше интересно да си има тоа на камера. Ама да, добро, и тоа е некакво искуство, интересно е тоа, да речеме. Добро. А најновото? Најновото сега се вратив пред два дена од Северна Шкотска. Гитоа таа тура ја возев само со брат ми и беше поинаква од два аспекти. Значи, ние отивавме со авион до таму, таму ги знаевме моторите и го возевме цел северен брег. NC500 се вика рутата, North Coast 500, као, околу 500 и нешто милје, или со detours така натаму, излезе околу 750 милје, мислам дека. Исто, фантазија, значи, држава, тие двете ми остана... Слушал, тоа ми е сон да одам, дека има прекрасни пейзажи, предели таму. Да, значи, овие последниве две тури ми остана онака баш, мислам, диаметрално спротивни, нели, едното е, она, in the middle of nowhere, значи, е, кереше сиромаште и така натаму, да, баш...
Меѓутоа, некој начин слични, заради тоа што помалку популација, повеќе природа, по сини крути, така убави за возење. Отидовме со авион заради тоа што, мислам, прв аспект заради тоа што немаме бесконечен одмор од работа, нели, за да се стигне до таму треба баги денови да имаш, една работа, втора работа. Јас сум тип на човек што кога вози некаде сакам да ги искусам местата, не само нели да ги прелетам. Така што за да би се стигнал до таму ќе не треба сигурно 10-12 дена за да стигнеме. Сакам да кажам, да те прашам, значи ова што го раскажав сега, значи вие сте поминали низ процес на планирање на оваа тура, да видите кои се опциите, како, и сте дошло до идејата дека таму ќе летате со авиони, и од таму. Токму околу тоа сакав да те прашам, колку време требаше да се спланира на оваква тура? За Шкотска зборувам сега. А, мене ми треба 2 дена, така нешто. Јас сум брза на компјутери, не сум репер, да. Од прилика толку. Мислам, генерално финансиски излегуваш исто, разликата беше време, плюс мене турева идејата ме дојде од лани, бидејќи бев као јули тука е неподносливо жешко, нема кај да се вози, да отидеме таму, има виза од предхавам, викам да отидеме таму, таму е 18-19 степени, идеално за возење, и стварно беше така. Дури имаше на тој еден Apple Cross Pass што го возевме, беше 10 степени горе, кога се качува, баш она ти залади. Одлично. И сега, ајде, кажи ни, која ти е наредна дестинација планирана? Прво сега во август, овие пријатели што се од Италија, баш сме онака прилично близки, они ќе доаѓаат во Македонија, мислам дека се 6 луѓе, тројца дечки со партнерките, ќе ги возиме малца тука до Грција, Охрид, малку низ Македонија, пошто еднаш биле веќе, следна ни е после втора половина на септември, сакаме за Крит да одиме, јас сум била, ама со кола, не со мотора, сварно исто преубаво за возење, да. Е, така што тие ми се уште две така, една мини тура, ке наречам, да, и добро, та. Добро, убав план имаш. Да, и на крај на завршеток за сезона секогаш имаме или крај на септември или почеток на октомври, имаме пријатели стои од Словенија, си правиме еднако крај на сезона во Котор во Црна Гора, е тамо таа околу 2-3 дена така, каде што се поише се собираме, се пие, се јаде. Нели се споделуваат така, искуства од летото. Така. Тиана, ако тебе питам, да, која е била тоа задња една или две, Анастасија за две туре, причала една или две задњи тура кои су тебе оставили онако утисак велики? Ево, ја могу да причам о мојој задњој веќи вожњи. Била сам први пат на море мотоциклом, тоа е било сад пре неких месец дана, ишли смо у Грчку, ишла е екипа од 10 мотора, што морате признати није баш ово мала екипа. Išli smo da kampujemo, bili smo stacionirani u jednom mestu više dana, a umeđu vremenu smo se vozikali. Ono što se meni dopalo, iako recimo ja ne volim grupne vožnje, ova grupa imala savršenu dinamiku, gledali smo samo da uvek budemo u paru, da se ne raštrkamo baš svi, i dokle god dvoje fale, znali smo da je sve ok, jednostavno ostavljali smo rutu normalno i nalazili smo se na dogovorenim mestima. Ono što je meni još, mislim zašto je meni još draga ova vožnja, osim zato što je to moja prvi odlazak na more motorom, je i činjenica da sam ja svoj novi motocikl uzela možda neke 3 nedelje pred sam polazak na turu, pa išla onako brzinsko razređivanje motora, prvi 1000 km, voženje na servis, vraćanje i sve što ide u to. A što voziš? Koji motor voziš sada? Trenutno vozim KTM 790 Adventure. Dobro, bravo, pa jesi pomenulo novi motor, pa da pitamo koji motor voziš. Čestito. Hvala. Reci mi, koja je tvoja zamišljena najbolja mototura na kojoj nisi bila, a željela bi da odeš da izvoziš? S obzirom da imam ćerkicu od 3 godine, trudim se da baš ne maštam previše o moto avanturama. Jedna od stvari koje bih stvarno voljela da probam i nemam apsolutno nikakvu podršku nikog u mom okruženju je Elephant Treffen, onaj zimski motoskup u Nemačkoj. Dobro, evo kad poraste čerka, možeš to da urodiš. Anastasija, ajde prvo kad te prašam ovo prašanje, zamislena tura, neostvarena, koja što bi sakala da je? Многу ги има. Јас ќе ти кажам мојата најголема, Route 66 во Америка. Ага. Втората ми е Нортка. Добро. Те инспирирав? Не, јас сум на други страни. Ајде. Јас сакам, и тоа веројатно ќе биде наредна година, значи или Мароко, не, сега бев на Тунис, значи или Мароко, или
се вози Шпанија, цел Андалузија, брек и Португалија. Идеално би се споиле двете у едно или некако, ама пак тука стана проблем со одмор. Добре, ја работам од дома, така што би бежала тоа некако го изведам, ама други ја не може, та... Не, позабавно е со добра екипа. Посебно кои би се синкна динамиките, кој што кажа Тијана. Так. Ако се погоди тимот. Тие се две, да речеме, што ми се на листа. Се надам за наредна година. За ова морам да кажам дека више 70% ги исполнив од планираните. Понатака би сакала... Не знам дали имате гледано серијата Long Way Round. Не. Со Јан Макгрегор, што возат преку Монголија, Русија, значи цело околу цел свет. А таа пак, нели, некоја повеќе од 5 години од сега можеби. Би сакала Јужна Америка исто така. Добра Америка, да, ама таму е повеќе цивилизација, нели, не е толку туристички, ама ете тие се неколку така. Супер. Што се на листа. А кажи ми кога, еве, вие како жени, тебе ти се обраќа Анастасија, кој тренираш на пат, еве од аспект, зошто те прашувам? Јас со сопругата, кога треба патуваме, сега има нели два странични мотори, еден централен. Централниот обично кацига, подкапа, ракавици, толку е. И сега еден куфер за мене, еден за жена ми. Што е во тој мал простор, она што ти ке го спакуваш, кога одиш на пат, еве да речеме што од козметика можеш, а треба да носиш? Па, пошто најчесто сме по хотели, не носам шампони и такви работи, носам само маска за коса, нешто, основна шминка. Па и тоа е, мислам, јас сум low maintenance, не користам многу креми и глупости, така работи, така што не ми зафаќа многу простор, повеќе мајци нели за секој ден, долна облека нормално и тоа е, нема многу дотерување, нема многу излагање, така што е прилично лайт пакувањето, најчесто се од, мислам, летни температури, така што облеката зафаќа помалце место. Јас за Тунис бев 18 дена во од Гиви торба 35 литра собира, баш се зезавме дека требале во Гиви да ме вработат за да им покажам дека торбите собираат повеќе. Ошто се рекламирани дека собираат. Сега кога бевме ваму, бевме изнајмивме BMW F750GS, имаше два странични и централен куфер, меѓутоа во бидејќи пола опрема, нешто носев од тука, нешто од таму. Во едниот куфер буквално ми стоеше опрема, цел багаж го носев, го спакував само во еден куфер и задниот беше она за храна, за да. Браво. Тиена, ако тебе питам, кад планираш ево добро туру неко, што е она што ќеш ево од козметике женске узети со тобом? Што е она што стварно треба тебе на пут? Ја у принципу мало козметике носим, у принципу сап. Рецимо, сасвим лепо може да замени купку на путовању, не мора сад то нешто све да буде ово фенси, али рецимо што се пакувања тиче, ја кад возим сама, све ми стане у ранац, евентуално неки бочне бисаге, а кад не возим сама, онда узмем два кофера, пошто муж вози GS-а, и онда ја искористим негова два кофера. А ја не носим ништо. А еден ја за кацига, за рукавица, за опрему и за njega. Али, ово шало на страну, у принципу увек носим летни рукавици со собом, пошто ја волим да возим са дубоким кожним рукавицама, али кад рецимо сад како кад смо били на мору, онда е то заиста, мислим, и вруће и тешко, носим један пар летних рукавица со собом, то ми е онако баш многу ми значи, јер ми е многу пријатније са таквим сетапом да возим по топлим оној бењем брзини и се остало. Тако. Анастасија, како еве возењето на мотор, тоа што си моторџика, влијаеш или влијае врз твојот живот надвор од тоа, врз кариерата, врз личниот развој, односите со други луѓе, општо? Па не знам дали, мислам, во однос на однос со други луѓе не влијае. Мислам, ако ништо друго, може би си малку по... Мислам, ја од секоја што била така, ама може би сега, нели, запознавајќи различни луѓе, секакви генерации и така натаму, имаш доста, нели, што да научиш и интересни приказни да слушнеш. И ако ми беше јасно, само си го потврдувам тоа, нели, дека... Еве да речем, мотоциклистите се не поотворени луѓе, не толку ограничени од, нели, светот што ни обкружува и така натаму, поразбирливи, потрпеливи. Така што тоа ми се свиѓа, ета така пробам да го споделам, нели, со луѓе што не се во такво обкружување. Во однос на работа, освен што ми требаат поише денови, некојаш која ќе се вратам, например, ето од Тунис која се вративме,
се вратили се одмори, викам, не, ми треба уште 5 дена, онака малку да се наспијам и да се избајам кој што треба. Да... Пошто буквално некоја што се заморуваш, повеќе што сум зависи, нели, се од турата, од километрите и така натаму, меѓу тоа се треба одмор, нели, после тоа баш да се наспиеш. Инако, од друг аспект, не би рекла дека влија, дефинитивно не е негативно, значи само позитивно. А Тијана, да се надовежемо на ово што е Анастасија причала, дали, ево, преко тоа што си байкерка, дали си научила нешто ново о себи? Дали си неку нову спознаја добила, научила можда и о свету због тоа што си байкерка? Па, у принципу, пошто сам ја врло рано кренула да возим, мислим, рано, ајде, се 17 година, и веќина ствари кои сам ја завршавала у животу, мислим, некако тај мотор е био ту уз мене, и дефинитивно ја обликово и мој поглед на свет, и то и начин на кој ме други гледаја. Мислим, искрено, све буде симпатично кад дојде он нека девојче 17 година, кад сам ишла на своју прву праксу за посао, они су ме видели као на мотору, па као, ајде, као, потрудила си се, симпатично ти можеш да пустит ćemo те да пробаш да радиш. Tako da mislim da motor može zaista da donese mnogo toga lepog. Ja stvarno ne znam kako izgleda kad ljudi ne voze motor, kad ne upoznaju sve te sjajne ljude. Pošto opet kažem, već sam pomenula da motoristi zaista se druže nevezano za pol, za uzrast, za opredeljenje u smislu za poslove koji se bave. I samim tim sam zaista imala priliku kroz motociklizam da pričam sa raznim ljudima različitih profila. I to je nešto što te svakako mnogo obogati kao osobu. A kao žena, kao motorđija, kao bajkerka, kakve promjene žele da vidiš u zajednici da bi jednostavno svet bio bolji za bajkerke, za žene motorđije? Što bi trebalo se menja u Srbiji, u Makedoniji, uopšte u zajednici da bi se vaš život kao bajkerke olakšao možda? Jedan od najvećih problema sa kojima se susreću žene u Srbiji je recimo da ih autoškole odbijaju zato što su žene i zato što će lakše da ispuste motor, i onda neke devojke, naravno ne sve, imaju, dođu u tu situaciju da žele da polažu, ali da ih još u autoškoli saseku kao nije to za tebe. Osim toga, mislim da bi devojke trebale da budu mnogo otvorenije da se međusobno umreže, pošto i dalje imamo tu taj neki, neku predrasudu. Kod nas je baš se dosta smatra kao ono sad družiti se sa drugim ženama, to je nešto ono sramote ili ne znam šta. Ako bi to izašlo uopšteno iz našeg društva, mislim da bi to isto jako, jako lepo uticalo na motociklistkinji, na razvoj dalje motociklizma kod žena. Anastasija, ako te prašam tebe, kako ti ja gledaš idnината на жените во мотоциклизмот, во мотосветот? Што е оно што ти би сакала да го видиш како промена или како новитет, како тренд? Или може би си го видела па да го споделиш со нас? Не, има една работа, а тоа е глобално повеќе. Е лимитирана опрема за женски, би рекла. Има многу помалце избор за опрема за женски. Значи, од кај си ги облека и така натаму, и сега тоа е, друго, тоа е мој личен проблем за висина, мислам има и машки нели што се пониски, ама пак опцијата за, еве да речеме, low seats на одредени мотори, например, може би ја сакам да возам, не знам, или од 200-тка, или Yamaha Tenere, или нешто такво, значи опцијата на low seat како опција, да речеме, за мотори е многу лимитирана, значи, парам јас колку што знам да во BMW дека имаат опција на low seat опција, а другите дека други повеќето брендови, да речеме, немаат. Добро, ако се работи за голема разлика, јас имав искуство со Vestrom на пример. Јас не сум многу низок, ама Vestromот го чувствував некако висок и најдов решение, нарачав некои плочки што се при што се симнува, како се вика, са точно не сеќавам стручно, ги нарачав за некои 2,5 сантима. Дава, добром се ставаат. Значи тоа е на 2-3 сантима, ако се во прашање. Иначе да, ако е повеќе во прашање, тоа е тоа. Да. Не можеш. Тијана, што е оно што би ти као савет или препорука со своја страна дала девојкама, женама кои би желели да постану байкерке, или оне кои су почели, а јаш су почетници, рецимо? Кој би савет, препоруку дала?
Ja bih se prvo nadovezala na tvoje prethodno pitanje, to jest na Anastasijin odgovor da je pomenula da nema dovoljno ženske motoopreme. Ovo sad pričam kao neko koje, opet kažem, radi u motoradnji, odnosno ja držim motoradnju. U tržištima koje su mala, kao što su u Srbiji, pretpostavljam da ni u Makedoniji nije mnogo bolja situacija, pogotovo kad nismo EU sistem, mi imamo opciju, mislim uvoznici moraju da plate carinu, porez i sve ostalo. I jednostavno i kada uvuku robu, oni ne dobiju po toliko dobrim cenama koliko recimo se ono nađu popusti na Luisu i ostalom. Ženska oprema i u principu jeste da je malo manji izbor, ali nije da ga nema. Ali se devojke teško opredeljuju da odvoje više novca, onda se dobavljači teško opredeljuju da uvezu takvu opremu i onda smo malo i u jednom začaranom krugu. Mislim da žene jasnije kažu, e, spremna sam da dam, ne znam, 200, 250, 300 eura za jaknu, da bi dobavljači bili spremni da povuku takvu robu, a ne da jednostavno kad su devojke ma poručiću iz Luisa ili otiću za Nemačku ili šta god. Jednostavno to je jedna spona koja nažalost postoji i koja, ne kažem da je dobro što je tako, ali jednostavno to je tako. Tako. I odnosno na savjet, preporuka za početnike? Kad smo već rekli oprema, jedna od najvećih grešaka je odvojiti sav novac za motor. Mnogo je bolje ostaviti jedan deo, uzeti neki malo povoljniji motor, a ostaviti deo za adekvatnu opremu. Što se tiče saveta, bukvalno bilo kog motoristu da na ulici sretnete i da ga pitate, on će vam reći sve što zna o motorima, tako da mislim da ne mogu da pogreše kog god da pitaju, naravno da ne trebaju svaki savjet da uzmu zdravo za gotovo, ali bukvalno bilo koji motorista može da im da neke osnovne smernice za ulazak u moto svet. Ne treba da se beži od autoškola, ne kažem da će one da nauče ko zna šta, i jako su dobra stvar razni kursevi bezbedne vožnje. Kod nas imamo neke tri agencije koje se bave time, ne znam kakva je situacija kod vas. I tu je dobro jer mogu da se steknu nova znanja, nova iskustva i samo polako, jednostavno, niko se od nas nije naučen rodio, treba vremena da taj motociklizam uđe i u rutinu i da se osjećamo dobro i prijatno na motoru. Svima nama je na prvom času se ugasio motor jer nismo znali da pustimo kvačilo ili smo promašili brzinu ili ko zna šta, mislim, jednostavno to je normalno, vožnje motocikla se uči. Dragi gledači, vreme to dojde za naša ta rubrika Motoobjektiv. Prosledajte ja i posleke se vratim pak u studiju. Во оваа епизода, рубриката Мотообјектив ќе ја посветиме на грижата за вашиот мотор. Грижата за нашиот мотор е нешто многу важно за нас, посебно за почетниците, но и за оние малку поискусните. Одвојте време на вистина да го запознаете вашиот мотор и што се му треба. Грижата за вашиот мотор е апсолутно неопходна и за вашата безбедност и за неговите перформанси. Секако, погрижете се да го оставите неговото одржување на специјално обучени механичари или техничари. Покрај тоа, честото чистење и полирање се важни за да се обезбеди подолг и поубав живот на вашиот мотор. Кога моторот е чист, полесно е да се забележат потенцијалните проблеми. Овде ќе ви дадеме неколку корисни совети кои ќе ви помогнат вашиот сакан мотор да изгледа како нов. Морската вода и солта што се користат за топење на мразот на површината на патот придонесуваат за формирање на ръгја. Секогаш мијте го вашиот мотор темелно по возење во крајбрежни области или на патишта покриени со сол. Пред мијење, оставете го моторот при гошувачот со пирачките и другите делови кои развиваат висока температура да се изгледат неколку минути. Ако е многу жешко надвор, тогаш и подолго. Исчистете го визирот, фарот, панелите и другите пластични делови со посебно внимание за да не направите гремнатинки. Темелно исплакнете го моторот со чиста вода и исушете го со мека, чиста крпа. Како мерки на предпазливост при мијење, еве уште неколку конкретни упатства. Не користете млаз под висок притисок. Машините за вода, оние во автопералните, под висок притисок може да ги оштетат подвижните делови и електричните компоненти, предизвикувајќи нивно неисправно функционирање. Внимавајте да ги исушите со пирачките. По мијењето, притисајте ги со пирачките наизменично, со мала брзина, за подобро да се исушат. Ова ќе помогне побрзо да се исушат и со тоа да се избегнат можни потешкоти или незгоди. Не насочувајте вода во филтерот за воздух. Ако има вода во филтерот за воздух, моторот може да не запали. Исто така, не насочувајте вода во близина на фарот, бидејќи може привремено да се замати по мијењето. За чистење на мат обоени површини,
Искористете мека крпа или сунгер, многу вода и благ детергент. Исушете со мека и чиста крпа. И не нанесувате восок на деловите кои се со мат боја. За да се избегне аргиосување на алуминиумот, кој се наоѓа во различни делови на вашиот мотор, што се јавува кога ќе дојде во контакт со нечистотија, кал или сол на патот, тој мора редовно да се чисти. За да избегнете гребнатинки, не користите тврди четки, челична жица или средства за чистење што содржат абразиви. Инструментите, екранот и фаровите не смеа да дојдат во контакт со бензин, течност за сопирачки или детергенти. Исчистете го визирот со мека крпа или сунгер и многу вода. Избегнувајте употреба на детергенти или хемиски средства за чистење од било кој вид на визирот, а исушете го со мека и чиста крпа. Иако ауспухот и пригушувачот се од неаргиосувачки челик, може да забележите дамки од кал или прашина. За да ги отстраните, мора да користите влажен сунгер и течен кујински чистач, а потоа исплакнете темелно со чиста вода. Но оваа тема има уште многу за зборување, но за сега толку. Драги гледачи, како што ја најавивме, оваа тема денешна беше интересна, малку и провокативна. За среќа со нашите гости, благодарам на Анастасија и на Тијана за гостувањето. Отворивме многу прашања, покривме многу теми. Запомнете, патот е отворен за секого. Оно што е важно, возете безбедно, возете правилно, опрема, почитувате ги правилата и се ќе биде во ред. Доколку ви се допадна видеото и оно што го гледавте и од разговорот денешен, лайк и subscribe на крајот на ово видео и секако шеер со вашите пријатели, роднини, сите оние што ја следат на социјалните мрежи. А се дружиме и наредната недела во истото време, а до тогаш бидете ми живи и здрави.